Are posturi noastre să creeme. De nes... Da ste živi i zdravi! Порано или подоцна, ќе се бакнувам со камати или револверот. Вака кажал големиот Дамјан Груев. Поентата е да покаже колку македонскиот народ е спремен да се бори до крај кога е во прашање македонскиот национален интерес. Ќе одиме до крај, се додека не се исполнат барањата за права и правдини и се додека не се пуштат сите оние кои што се неправедно обвинети и притворени. Почитувани, одлуките на судот за изрекување на притвори за уметници, актери, режисери, луѓе кои целиот свој работен век го посветиле на одбрана на државата, се целосно неосновани и се одраз на политички реваншизам. Нивниот единствен грев е тоа што си ја сакаат државата и што јавно се спротиставуваат на антимакедонските политики. Тие ниту се, ниту некогаш ќе бидат терористи. Одлуката да се испрати во притвор оперски пејач, кој е татко на три деца, истиот да се изедначи со терористите од диво населе, ево најмала рака, ево најмала рака срамна одлука. Одлуката да се испрати во притвор креативен режисер и лекар кој спасил безброј животи и татко на три деца. Одлуките за притвор на семејни луѓе, пратеници, поранешни припадници на безбедностните сили кои ја бранеле Република Македонија и млади луѓе кои немаат извршено кривично дело и со тоа да се изедначат со терористите од диво населе е голем срам за Македонија. Ваквата политичка инквизиција ќе остане забележена на најцрните страни во историја на оваа држава, во историјата на оваа држава. ВМРО ДПМН го осудува политичкиот прогон кој владеачката хунта во моментов го реализира преку своите полуги во обвинителството и судството. Притворите, како и целата политичка хајка која спроведува СДС, имаат за цел кршење на рбетот на македонскиот народ и држава. На удар е секој кој се ја сака Република Македонија и се спротиставува на антидржавната политика. На удар е компактноста и на пратеничката група на ВМРО ДПМН, која се спротиставува на штетните политики на СДС, како договорот со Бугарија, антиуставниот закон за двојазичност, најавената промена на уставното име на државата. Власта се изживува со македонските патриоти, обвинувајки ги за наводен тероризам. Влече по судови и по притвори луѓе кои целиот свој живот немаат ни на мравка сгазнато, а подготвува закон за амнестија на над 1000 затвореници кои сториле тешки кривични дела. Судовите во Република Македонија одамна не се независни. Хунтата на власт го држи во грч целото судство. Затоа се определува притвор за честни луѓе, патриоти, а во обид да се ослободат терористи, да се повторуваат предмети како монструм, во кои беа свирепо ликвидирани 5 млади животи, да се барат меѓународни истраги за диво населе, каде што беа убиени 8 припадници на македонската полиција. За оваа хунта
нема ниту закони, ниту правила. Како на Дивиот Запад се елиминира секој што слободно размислува и се грижи за оваа држава. Ова е уништување на слободната мисла и пресметка на сите кои ја сакаат оваа Македонија и македонскиот народ. Почитувани, ВМРО ДПМНЕ нема да дозволи газење врз македонецот и македонската држава. ВМРО ДПМНЕ ќе застане во првите редови во одбрана на патриотите, демократијата, правната држава и слободната мисла. ВМРО ДПМНЕ била и останува со народот. ВМРО ДПМНЕ бара прво, безусловно запирање на сите овие процеси на политички прогон. Второ, итно и безусловно запирање на малтретирањата, на теророт и изживувањето кој го прави СДС. Трето, итно пуштање на слобода на сите лица кои се опфатени со овој класичен политички прогон. ВМРО ДПМНЕ потенцира дека сите поединци кои свесно учествувале во овој политички прогон, со кој се кршат законите и уставот на државата, ќе одговараат со враќање на правната држава и демократијата во Република Македонија, а тоа ќе биде за скоро. Да сте живи и здрави! Да живи Македонија! Вечна Македонија! Со Господ напред!